Годинава по повод Спасовден, заштитникот на Гевгелија, се организираа и одржаа повеќе манифестации, концерти и изложби во пресрет на самиот ден на празникот. Токму денес, на Спасовден, ќе биде одржана свечена промоција на монографијата „Гевгелија 130 години град“, во кој на 180 страници, преку слика и збор, ќе биде прикажан развојот на Гевгелија, и тоа од самото формирање на Гевгелија како градска населба, па се до денешни денови. Монографијата, чиј издавач е Општина Гевгелија, содржи ретки документи и фотографии за 130-годишниот развој на Гевгелија како град. Инаку, одбележувањето на Спасовден започна на 22 мај со изложба на ликовни дела од членовите на Друштвото на ликовни уметници во Гевгелија. Во вторникот, во предвечерието на Денот на македонските просветители, се одржа традиционалната манифестација „Распеана чаршија, трба трби“. На шеталиштето на отворената сцена настапија распеани гевгеличани, распеани пензионери Сава Михаилов, распеани радовишани и валандовчани, како и распеани светениколчани. На концертот настапи и пеачката група Пеле Петру од соседна Грција. Во текот пак на вчерашниот ден во Народниот театар во Гевгелија се одржа и детското фестивалче „Распеани дечиња“. Вечерва, пред самата промоција на монографијата, ќе претходи изложба на стари фотографии од Гевгелија во фоаето на Народниот театар.